Македонија мора да си ги заштити националните интереси во билатералниот спор со Бугарија, што според делот аналитичарите ќе биде тежок и мачен процес на долги стази. Откако техничкиот бугарски министар за надворешни работи Кондов експресно го отфрли предлогот на унгарскиот премиер Орбан да посредува во решавањето на проблемот, се видоа црвените линии на Бугарија, коментира поранешниот амбасадор Маријан Ѓорчев. Бугарија останала на својот црст став, на своите црвени линии и тоа означува еден долготраен и тежок процес на изнаоѓање решение помеѓу нашите две држави, затоа што Бугарија е одбила помош од друга членка на Европската унија и тоа не упатува дека ќе биде тоа една мачен и долготраен процес за изнаоѓање соодветно решение, при што треба Македонија да си ги заштити своите национални и државни интереси. Бугарскиот министар Иван Кондов во интервју за бугарската новинска агенција БГНС вели дека не сака да прифати никаков посредник, туку се повикува на францускиот предлог. Европскиот договор со Македонија е јасен. На Бугарија не и требаат посредници во овој процес. Штетата од овој договор и политиката на СДСМ и ДУИ сега излезе на виделина, коментира политичкиот аналитичар Синиша Пеќевски. Сепак тој е оптимист дека изборите во САД би можеле да се рефлектираат врз бугарските цврсти ставови во билатералниот спор со Македонија. Штетата што ја направија претходните влади на чело со СДСМ се гледа колкави се, но јас сум генерално оптимист заради тоа што во Америка се изборите во ноември и очекувам новиот председател кој ќе дојде да ги реши овие небулозни барања од Бугарија и веќе да се надминат тие непотребни и небулозни барања кои не водат кон соработка и напредок, туку водат само кон уште поголеми раздори и проблеми во регионот. Понудената рака на премиерот Виктор Орбан за полесен и побрз пат на Македонија на патот кон ЕУ сведочи за тоа кои земји членки на ЕУ се вистински пријатели на нашата држава, коментираат политичките аналитичари. Со оглед на тоа што Унгарија претседавач со ЕУ до нова година, ставовите на политичкиот врв во Унгарија во однос на евроинтеграцијскиот процес на Македонија може да донесе само бенефит за нашата земја. Покажува кои се нас вистински пријатели и кои на вистина се грижи реално за македонскиот напредок и интеграциите на Македонија кон Европската унија. Сметам дека неговата посета, која е со голем број на министри во Охрид, покажува неговата посветеност и неговата желба на вистина да помогне на Македонија. Изјавата на господин Орбан е во контекст на оно што представува пријателство меѓу двете земји, Република Македонија и Република Унгарија, и обид членка на Европската унија и на НАТО да помогне во разрешувањето на спорот помеѓу Македонија и Бугарија, што е позитивно. Се разбира затоа што доаѓа од една земја членка на Европската унија, долгогодишното искуство на Унгарија кој што ги нова тој процес на проширувањето на Европската унија. Унгарскиот премиер Виктор Орбан е дециден дека земјава мора да ги почне преговорите до крајот на годинава, а Унгарија е подготвена да го искористи претседателството со ЕУ во интерес на Македонија. Одвојувањето од Албанија Орбан го оцени како голема грешка. Работиме на тоа да се најде решение за тоа такво какво што одговара и на Македонија и на бугарите, али тоа е работа на страните кои се во судир. Национална гордост е најважно за една нација и Европска унија мора да има предвид национална гордост на сите држави. А ово што се случува со Македонија, тоа е повредување на националната гордост. Според Орбан, Македонија одамна требало да биде членка на ЕУ и ваквиот однос на унијата прави рани.